Околу 1 милион евра од европските ИПА фондови им се на располагање на 20 земјоделски задруги во Македонија, односно Федерација, Асоциација и Сдруженија за добивање на техничка и финансиска помош. За да функционираат, единствен начин е да се сдружат во оние области каде имаат заеднички интерес, како набавка, продажба, магазин за производите и слично. Потребно е да се подобри законската регулатива, да се промовира концептот за нив со поддршка на ЧАДОР, организации за вакви задруги. Ова го истакна представник на Македонската развојна фондација за предпријатија и КЕР Германија Луксембург, кој одржа информативна средба како дел од проектот «Поддршка за развој на земјоделските задруги», финансиски поддржан од Европската Унија. Процесите на глобализација денеска им даваат предност на поголемите, кои полесно се договараат, имат повеќе моќ и така натаму. Помалите, самите, послабите, единствен начин да бидат подобри е ако се здружат заедно, така ќе станат поголеми, подобри, поконкурентни на пазарот и слично. Така да е, логиката е едноставна. Да се спроведе во пракса бара многу напор, многу разбирање, доверба меѓу самите членови на задругите, бидејќи се работи за сериозни работи. Задругата е еден начин, една форма на остварување на бизнис интереси, и индивидуални, и заеднички. Така што задругата не е место каде што вие треба да го внесете или да го изгубите вашиот имот, напротив, задругата е форма каде што треба да ве спои интересот. Тоа е форма на артикулирање на индивидуалниот и заедничкиот интерес за остварување на одредени цели кои се многу реални. Успешност на пазарот, обстојување на пазарот, постигнување поголема преговарачка способност, играње во повисока лига на отколку во кога сте сами. Кога сте сами продавате на трговци, на посредници, така натаму, кога сте поголеми, имате можност да стигнете и поблиску до клиентот. Пример има многу. На средбата беше представена успешната приказна на земјоделската задруга Златна Дорлина од Славонија, Хрватска, при што нивниот представник Мирослав Ковач посочи дека во нивниот случај станува збор за здружување на 13 земјоделци уште во 2001 година, за сега заеднички да имат ветеринарна амбуланта, млекарница и продажен простор, што освен за нивните потреби се користи и од други земјоделци.